Добро вечер во уште едно отворено студио на телевизија Нова. Вечерва говориме за геј браковите. Се дигна голема прашина. За или против геј бракови во Македонија во ова конзервативно општество. Вечерва на оваа тема разговараме со неколку гости од студиото во Скопје и од студиото од нашите дописници низ Македонија. Во студиото вечерва добро вечер велам за госпоѓа Мирјана Јовановска, психолог, ви благодарам што повторно се одзовте. Добро вечер. Господин Владко Ѓорчев ќе биде со нас, треба да ни се приклучи за кратко. Од студиото во Куманово го имаме господинот Горан Ангелевски, исто така психолог. Добро вечер, ви благодарам што одвоивте време да бидете дел од ова отворено студио. Добро вечер и на вас. Така, ќе започнеме за кратко, меѓутоа прво имаме еден снимен дел од господинот Ѓорги Стојановски, лекар од Гевгелија, кој што исто така дискутираше на оваа тема, но поради работните обврски не можеше во живо да се вклучи во оваа дебата, но имаме снимено парче од него. Очекувајќи го господин Владко Ѓорчев во секој момент да пристигне, предлагам режија прво да го видиме снимениот разговор со господинот Ѓорги Стојановски од Гевгелија, па се враќаме назад во студиото. Откако не одаме во јавноста, се актуализираше темата во однос на истите права кои треба да ги уживаат луѓето со различна сексуална опредова. Се разви и доста дискусии во јавноста за тоа дали треба или не да се направи тоа според примерот на напредните земји. Доктор Стојановски, кој е вашиот став по однос најнапред за хомосексуалноста, која експерти, психолози и социолози различно ја толкуваат? Пред да го кажам моето мислење, кое мора да се темели на факти, морам да ги кажам основните принципи на мојата животна филозофија, а тоа се. Принцип број 1. Дискриминирање на никого и на ништо по ниједен основ. Стигматизирање на никого и на ништо по ниједен основ. Ниједна болест не е за осуда. Сите болести треба да се и мора да се лекува. Во оваа прилика сакам да им ставам до знаење на оние кои што се на другата страна од барикадата, значи на оние кои размислуваат спротивно од мене, дека воопшто не се работи за моја желба да им наштетам, бидејќи ако се вратиме назад на моите основни принципи, ќе сватат дека во суштина на мојата личност е да не биде никој дискриминиран по ниједен основ. Во тој контекст, ниту хомосексуалците не смеат да бидат дискриминирани по ниједен основ. Моето мислење за хомосексуалноста се темели на она што го учев како студент пред 30-тина години, кога имавме прилика за хомосексуалноста да учиме како идни лекари од страна на најеминентниот психијатар во тоа време, а верувам и ден денес во Македонија не е надминат, професорот Миодрак Мицев. Ќе бидам искрен и ќе признавам дека на многу малку предавања за време на мојот студиум одев, меѓутоа ниедно предавање од професорот Миодрак Мицев не пропуштив. Зошто? Затоа што тој беше оригинален, тој беше доволно стручен за сите нас студенти на медицина да не привлече на неговите предавања. Во книгата по психијатрија и во предавањата на професорот Миодрак Мицев стоеше експлицитно дека хомосексуалноста е девијација во сексуалниот нагон или расстройство во сексуалниот нагон, и за да биде појасно за поширокиот аудиториум, се работи за психијатриски проблем. Тоа што во вашата најава спомнавме е дека напредните земји одат во некои чекори кои што треба да изедначат хомосексуалноста со нормалната или природна сексуалност, апсолутно за мене и верувам за ниједен експерт не може да биде показател дека навистина така треба да се однесуваме сите, затоа што сме сведоци дека тој напреден Запад озаконува многу нешта кои што се во контрадикција, во спротивност со човечката природа, кои што се во спротивност со човечката личност, кои што се во спротивност со човечката анатомија и физиологија. А прашањето е
Дали слепо треба да го следиме тоа што го промовира Западот? Јас сум дефинитивно против такво нешто. Затоа, моето мислење за хомосексуалноста е, уште еднаш ќе повторам, се работи за девијација во сексуалноста, се работи за расстройство на сексуалниот нагон, се работи за патолошка состојба во сферата на човечката свест. Фактите, тоа го кажувам како експерт, тоа го кажувам како христијанин. Ако некој тргне од спротивната теза, дека ако јас имам право како христијанин да го бранам својот став, дека хомосексуалноста е патолошка појава, тој како атеист има право исто така да го брани својот став. Меѓутоа, секој атеист ќе падне на своето тврдење дека хомосексуалноста е нормална сексуалност, затоа што филозофијата, животната филозофија на атеистите е дека човекот не е создаден од Бог, од Творец, туку дека човекот е создаден како последица на еволуција, на еден природен процес. Ќе ги разочарам кога ќе им кажам дека ниту еволуцијата, ниту христијанството, ниту ниедна голема вера, ниту исламот, ниту јудаизмот, не ја поддржуваат хомосексуалноста, туку сите ја осудуваат. Тоа значи, ниту нивниот Чарлз Дарвин, кој што за среќа на крајот на самртна постела признал дека неговата теорија на еволуција е само една прилично интелигентна конструкција која нема факти во реалноста, ниту една религија од големите религии во човештвото не ја сметаат хомосексуалноста за нормална сексуалност, туку ја сметаат за патолошка појава. Апропо ова, според вас, треба ли во Македонија да се дозволи брачна заедница помеѓу припадници од ист пол и сите да имаат можност да посвојуваат деца? Сметам дека по законот на логичко следство веќе може да се надзире моето мислење по тоа прашање. Ќе ви кажам вака, пред десетина дена имаше, слушнавме сите на телевизија, дека Германија ги озаконила истополовите бракови и можноста за посвојување деца во тие истополови бракови. Тоа е трагична работа, според мене, заради повеќе причини. Првата причина е, во истиот контекст беше кажано дека во Франкфурт веќе германците се во малцинство, и сега со еден таков закон, не треба човек да биде гениален за да му стане јасно дека во најскоро време германците ќе станат малцинство во Германија, затоа што истополовите бракови се противприродни, бидејќи не дозволуваат обновување на потомството. Едно хипотетично прашање. Доколку сите мажи и жени на планетата Земја се претвориме во геј, односно лес, во кој правец ќе оди човештвото? Во правец на самоуништување, така? Тоа значи не ни е потребна нуклеарна војна. Дефинитивно, законот за истополови бракови е поопасно нешто од нуклеарна војна. Луѓето што не го сваќаат тоа, очигледно не гледат напред, туку размислуваат во некоја состојба на статус кво, која што еден ден ќе има многу тешки последици. Дефинитивно сум против истополови бракови, заради фактот што тие се противприродни. Бракот е заедница помеѓу маж и жена, која што треба да биде кронисана со потомство. Тоа не значи дека мислам дека луѓето, оние брачни, нормални брачни заедници кои не сакаат да имат потомство или не можат да имат потомство, дека тие се во некоја контрадикција со моето тврдење. Не. Постојат природни состојби кои треба се лекуваат за да можат младите брачни парови да имаат потомство. Исто така го респектирам и ставот на некои брачни двојки да до одредена старост немаат потреба од деца. Меѓутоа, фактот дека истополовите бракови никако не дозволуваат заради физиологија и анатомија да се остави потомство е противприродна заради тоа што подразбира уништување на човечката врста. Од друга страна, посвојувањето деца
ќе ве молам, тоа е тежок срам за човечката цивилизација. Зошто? Една предпоставка, млад пар, еве да речеме, гей, двајцата, имат опција да посвојат машко дете или женско дете. Доколку посвојат машко дете, дали, кога тоа дете ќе почне да резонира, дали од тоа дете тие ќе прават гей или ќе прават личност со нормална сексуалност? 100% е сигурно дека ќе создаваат од тоа дете гей. Од друга страна, дали тоа дете ќе биде подложено на педофилија од страна на неговите родители, затоа што факт е дека тие така наречени родители не се во никакво крвно сродство во однос на тоа дете, и јас гарантирам дека во огромен процент педофилијата ќе цвета во едни такви бракови. Од друга страна, доколку посвојат женско дете, небулоза, што ќе создадат од тоа женско дете? А најголемата трагедија, мене не ме интересират, искрен да бидам, тие истополови бракови, мене ме интересира судбината на тие невини суштества, кои што едно општество ќе ги даде во раците на такви персони. Што значи тоа? Да земеме едно детенце во истополов брак, машко дете, кога почнува да оди на школу, гледа дека неговите другарчиња имаат родители од различни полови. А тој има родители од исти пол. Се ствара една тешка фрустрација во личноста на тоа младо суштество, затоа што тоа не е моќно да одговори на прашањето. Зошто моите родители се, зошто јас имам двајца татковци, а некое дете има татко и мајка? Кој може да му го објасни на тоа младо мозоче, кој е моќен да му каже дека тоа е во ред, дека тоа е нормално, дека тоа е паметно и така натаму? Според мене тоа е тешка небулоза. И ако сакаме да ги заштитиме идните поколенија, ако сакаме да обстанеме како нација, ние ќе застанеме против истополови бракови и против посвојување деца во такви истополови бракови. Затоа што еден од начините, тоа одговорно го тврдам, и сум до крај убеден во тоа дека е вистина, еден од начините да се уништува човечката цивилизација, а постојат центри на моќ, чија тенденција и чија намера е тоа, е преку внесување на хомосексуалноста на голема врата во сите земји во светот. И секоја држава која што нема да ја прими хомосексуалноста ќе биде жигосана, ќе биде стигматизирана како назадна, како нација која што не заслужува да постои на земјината топка. А суштината е дефинитивно спротивна. И ќе бидам, може би, дрзок. Меѓутоа, ги гледам работите во идно време и ќе кажам вака. Прашање до LGBT заедницата и до луѓето кои што се платени за тоа да протежират хомосексуални бракови. Каде е границата? Каде е крајот? Каде е дното на таа нивна тенденција? Јас ќе им кажам каде е. После хомосексуалните бракови можност за посвојување деца, ќе дојде ден кога истата таа заедница и оние кои што се платени за тоа, ќе бараат од обштествата бракови помеѓу луѓе и нивни милениченија. Е, тоа е крајот на. И тоа е дефинитивна деструкција на човечкиот морал, на човечката етика. Затоа сакам во оваа прилика да ги повикам сите оние кои што се компетентни, да го кажат своето мислење, да не заради страф од репресии, затоа што, да се разбереме, една работа. Некој ќе рече дека хомосексуалците се дискриминирани. Знаете што? Ќе дојде ден кога хетеросексуалците ќе бидат дискриминирани. А тој ден е многу близу. И во однос на прашањето, дали треба да бидат дискриминирани хомосексуалците во однос на нивните права? Па знаете што? Јас како хетеросексуалец никаде де се чукам во градите со својата хетеросексуалност. Видете вака, и според било која етика, и според било која вера,
А сексуалноста е човечка интима. Апсолутно е непримерено ние да се чукаме во гради со нашата сексуалност. Па према тоа, во исти правец, јас не ги дискриминирам хомосексуалците, меѓутоа ги прашувам, зошто има таа потреба да шетат по улици и да се чукат во градите дека се хомосексуалци. Па нека си бидат тие во четири зида, како и јас што сум хетеросексуалец во четири зида. Мислам, дефинитивно не смее да има дискриминација по ниједно прашање. Меѓутоа испаѓа дека тие со тоа што се јавно се промовира дека се хомосексуалци, тие не дискриминираат нас, хетеросексуалците, кои што сексуалноста ја сметаме за интимна особина и нешто што му е од Бога дадено на човек. Затоа би сакал во ова прилика да ги повикам моите колеги. Да, тоа ми беше, се извинувам што ве прекинувам. Наредното прашање, бидејќи навистина стана актуелна тема во последниот период, какви се, дали контактирате со луѓе од истата фела, ваши колеги, кој е нивниот став однос на тоа прашање? Така. Еве вака, во последно време, со оглед на актуелноста на темата, јас сум немирен дух и не можам да чекам некој друг да ја заврши мојата работа. Сите си имаме обврски во едно општество и јас мојата обврска ја гледам во тој правец. Да ги анимирам моите колеги, да ги анимирам луѓето за кои сметам дека се стручни, да го кажат своето мислење. Па во тој контекст, добро е за вас како медиум, еве да речеме, на почетокот спомнав дека еден исклучително голем експерт, како што беше покојниот професор Миодрак Мицев, на неговите предавања одевме сите студенти, ке спомнам само неколку од нив, за кои верувам дека и пошироката јавност знае. Во ова прилика ќе го повикам академик доктор Жан Митрев, со кој што сме генерација и со кој што заедно одевме на предавањата на професорот Мицев, и сметам дека е историски момент кога луѓе од негов калибар би го кажале своето мислење во одбрана на нешто што е од круцијално значење за одбрана на основните цивилизацијски вредности. Во тој контекст ќе го повикам и доктор Антонио Новотни, кој што исто така е моја генерација, кој што е психијатар и кој што треба да го каже своето мислење, и на крајот ќе го повикам јавно да го каже своето мислење мојот драг пријател и колега од Дебар, исто така психијатар, доктор Село Шкрки, со кој што последниве денови интензивно комуницираме, споделуваме размислувања и ги координираме нашите наредни чекори. Дефинитивно, моментот е таков што сите мораме да го понесеме товарот на својата одговорност и да застанеме за тоа што се нарекува основни човечки и цивилизацијски вредности. И затоа на крајот пак ќе кажам, дискриминирање на никој и на ништо по ниједен основ, стигматизирање на никој и ништо по ниједен основ. Секоја болест треба и мора да се лекува. Ниту една болест не смее да се осуди. И затоа во оваа прилика не им објавувам војна на оние кои што се на спротивната страна на барикадата. Напротив, им објавувам мир. Сакам да седнат со здрава глава, со здрав разум, да ги погледнат сите аспекти на тоа што го кажав, да се обидат и од аспектите на еволуционната теорија, што треба да е нивна, и од аспектите на сите вери, независно дали се работи за христијанство, ислам, јудаизам и така натаму. Сите вери промовираат еден исти став. Целта е да се зачува човечката цивилизација, целта е да не се дозволат морбидни состојби во кои што се повеќе ги влегува човештвото, а тоа ќе значи комплетна, целосна деструкција и самоуништување на човештвото без нуклеарна војна. Доктор Стојановски, ја заблагодарам за разговорот и за изгледното време и за споделените ставови со гледачите. Благодарам и на вас и се надевам дека ова ќе биде почеток на една поголема кампања која што треба да ги собере на едно место сите оние кои што сака да дадат свој допринос во расчистување на оваа тема која што е од многу големо значење за целото наше општество и за целата човечка цивилизација. Благодарам и на вас. Назад сме во студиото, вечерва говориме за или против геј бракови. Го слушнавме излагањето на доктор Стојановски од
Еве да не претерам ке речам дека ако не 80-70% од македонското население во овие моменти ги има истите ставови, слични ставови како што ги има и доктор Стојановски. Не сме направиле истражување за да знаеме да традиционално општество сме, конзервативно општество сме, сепак кај нас тоа што на запад е можеби нели нормално и модерно, кај нас се уште се гледа на еден друг начин. Прво се согласувате ли со она што го кажа доктор Јурги, кој е вашиот став за или против ги бракот, господине? Па, докторот кажа и инсистираше на нешто што го учел од својот професор. А основата во психијатријата обично секогаш тумачењето на болестите, диагнозите, отпочнуваат од DSM, тоа е Америчка една класификација на психијатриски заболувања. Ја обично за темите вака на телевизија никогаш не се спремам. Ке прочитам нешто и обично зборувам од мојата пракса, ама бидејќи ова е една многу осетлива тема, а сакав да внимавам што ќе зборувам и испечатив еден материјал што и сега најверојатно ќе добро дојде да одговорам на она што докторот го каже. А вели дека во 1952 година Американското здружение за психијатрија го објави својот прв диагностички статистички прирачник за ментално нарушување и хомосексуалноста беше вклучена како нарушување. Во 1973 година, наведувајќи дека хомосексуалноста по себе не подразбира никакво нарушување во проценката, стабилноста, веродостојноста или обштите социјални и стручни способности, психијатриската асоцијација ја отстрани хомосексуалноста од DSM. По темелно разгледување на научните податоци, Американското психолошко здружение ја прифати истата позиција и 75-та го повика сите професионалци од областта на ментално здравје да преземат водство во отстранување на стигмата на ментална болест, која века долго време е поврзана со хомосексуалната ориентација. И уште Кинеското здружение на психијатри ја отстрани хомосексуалност од својата кинеска класификација на ментални нарушувања во 2001 година по 5 години на проучување од страна на здружението. Добро, така, велат, да, и докторот зборуваме... не зборуваше за ментална болест, рече девијација во сексуалноста. Девијација во сексуалноста сепак не е ментално заболување, нели? Па, или смете дека воопшто не треба да биде класифицирано како било каква девијација во? Во денешните најнови часописи и секаде каде што јас барем имав можност да читам, хомосексуалноста вели дека е сексуална ориентација и не и се додава никаква придавка. Никаква придавка, девијација. Да, така. Било каква, нега тоа е сексуална ориентација. Големи се дискусиите како настанува таа сексуална ориентација, од што потекнува, постојат различни теории, генетски, биолошки, теории кои зборуваат за окружувањето, најразлични, секој од својата гледна точка зборува за некоја теорија која го потврдува, ја потврдува неговата лична гледна точка. Ама едно единствено истражување немаме. Да, и слушајќи вака кога луѓето зборуваат наоколу за оваа тема, секогаш на памет ми доаѓа дека ние живееме со луѓето кои се геј, тоа се нашите блиски, пријатели, можеби наши деца, и мислам дека треба многу добро да мислиме кога зборуваме и што кажуваме и на кој начин го дискутираме сето тоа. Така. Ајде да го вклучиме господинот Гелевски од студиото во Куманово. Добро вечер, ви благодарам на трпеливоста. Кој е вашиот став за или против гей бракови во Македонија? Јас лично сум против гей браковите и сметам дека единствен брак кој е здрав и користен за општеството и за идните поколенија е составен со брачни партнери од различен пол. Брачна заедница која е составена од партнери со различен пол произлегува од традицијата и долгогодишното искуство на нашите предци, кои виделе дека на ваков начин може да се создадат здрави поколенија, да се одржи семејниот систем функционален и да можат членовите од семејството полесно да се адаптираат во нашето македонско општество. Так, ви благодарам за ова, повторно ќе се навратиме на вас, меѓутоа ајде вака генерално, ајде господине Ѓорчев, благодарам, стасавте во студијата, добро вечер и до вас. За или против гей бракови, генерално? Прво поздрав до вас, до вашите гледачи, поздрав исто така и до господијата во студио, драго ми е што ја гледам. Се работи за една тема која што
се отвори во Македонија, која што е присутна не само во Македонија, туку и низ многу земји надвор од Македонија, на некои места е апсолвирана, на некои не, на некои доправа ќе се отвора. Значи, ставот на ВМРО-ДПМН во тој дел е конзистентен, а тоа е дека бракот е заедница помеѓу еден маж и една жена и дека децата без родители треба да ги посвојуваат семејства во кои што има мајка и татко, односно сопруг и сопруга, маж и жена или самохрани родители. Истовремено не треба да има одговорна омраза спрема никого, не треба да имаме стигматизација спрема никого, треба да имаме општество на толеранција, треба да имаме општество на инклузивност, треба да имаме општество кое што се почитуваат различностите. Значи, треба да ја најдеме средната линија, средна линија со која што се согласува огромно мнозинство на граѓани на Република Македонија. Значи, истовремено да имаме општество на толеранција, на инклузивност и истовремено општество кое што ги почитува семејните вредности, општество кое што е приврзано за традиционалните вредности, тоа се вредностите на нашите баби и дедовци, и тоа не е став кој што е насочен спрема било кого, тоа не е став кој што некого сака да дискриминира, туку напротив, тоа е афирмативен став спрема семејните вредности, тоа е став кој што вели солидарност, тоа е став кој што вели брак како заедница помеѓу маш и жена, во која што брачните партнери се почитуваат, сакаат, ги креваат децата, или пак доколку немаат, нели заедно одат низ она што се нарекува животна патека и животна траекторија, со почит према секого, спрема почит спрема различните убедувања, животни стилови, ориентации и така натаму. Значи, една Македонија која што е приврзана, како што реков, до она што се нарекува македонска традиција и македонски континуитет. Не ве прашам, дали се за или против геј бракови во Македонија? Еве, во овој контекст зборуваме денеска, затоа што денеска е прашањето на маса. Значи, не зборуваме за некој едно време кога свеста и совеста може би малку би се напреднала по однос на хомосексуалност. Јас немам готов одговор на тоа прашање, зашто мене ми е тоа многу поедноставено. Дали сум за или сум против? Мислам дека голема збунка настана околу тие бракови, затоа што едно време почна, нели, модерно беше и од Запад дојде бракот, е, веќе единка која ќе изумре, па ќе ја нема, па во Германија дури имаше предлог на една госпоѓа која требаше да влезе во парламент или не знам точно од политичките партии, дека бракот треба да се сведе на 5 или 7 години договор, па потоа да се обновува. Значи, тоа беше што нешто што треба да измине. А потоа наеднаш се јавија се повеќе геј парови кои сакаат да стапат во брак. Оденаш бракот стана актуелна тема, а хетеросексуалците рекоа: "А, чекате сега, не можете ви у брак, па нашите брак." Значи, различно од она што вие го рековте за Македонија, зашто ние никогаш далеку не сме отишле од нашите основни огништа, нели, и оние. Ама тоа беше случување во светот и сега наеднаш настана една голема дилема дали ние ќе имаме хетеросексуални само бракови, дали ќе бидат и хомосексуални браковите. Мислам, ако и зборот брак е единствениот проблем, тогаш не треба никако да се вика тоа во кое што хомосексуалните партнери ќе влезат, затоа што нив не им е забрането да бидат заедно. Може би им е потребна законска регулатива за тоа, што јас мислам од таа страна дека ако двајца возрасни живеат заедно, заедно творат и заедно купуваат, значи гледање од правнички, од материјална страна, заедница треба да имаат и регулација во законот како сето тоа после ќе го делат. Или имаше еден филм порано стар, кој што една од партнерките починува, роднините незини доаѓаат на таа другата и го земаат сето и куќата и се што има. Значи, за да не се донесат во една таква ситуација. Сега, мислам дека не треба да ги поканиме луѓето кои размислуваат за тоа, има такви намери да они проговорат овдека кои се нивните идеи, дали се тоа на вистина тие бракови онакви традиционални што ние ги разбираме или сакаат нешто друго. Се слушнав јас денеска со нив, за жал нема денеска пристаник затоа што сепак се одмори и не може да најдат овај за нив период на одмори и некој се слушна со здружението и од нив добив одговор дека оваа точка на дневен ред геј браковите во
нивната агенда воопшто и не е. Денес, как вели, ние се уште имаме многу кривичниот закон за навреда, за знам, гебраковите се. Ова, вика, некој друг го има извадено место да. Нас предвреме. Па добро, кој го има извадено, треба да го поканиме да дојде тука и да ни објасни што сака и кои се нивните намери, кои се идеите. Се може, веко што ете, се обидуваат АПП. Па, така идеја, затоа што ние, знаете, седиме овдека, секој разговара од своја за некоја гледна точка, тоа што си мисли, како они мислат, што так би мислеле они дека ние мислиме. Значи, сите нешто се проектираме тука во нашите нели идеи, нашите мисли што ги имаме. Мислам дека треба, ако веќе сме загрижени за тоа, дека да ги видиме кои се и тие поединци, и кој тој што сака да го направи тоа, да дојдат и да дискутираат. Да кажат зошто го бара тоа. Сигурно, и да раскажат која е нивната идеја. Зашто вака ние имаме право. Нели, јас сум 34 години во брак. Јас ќе го бранам бракот. И друг пат кога ме поканувале на телевизија, нели да ме прашаат да дека разводите се почести, јас сум таа што го брани бракот. Е сега дали да застанам вака остро на ивицата на бракот, да го бранам по секоја цена и за некои идеи кои еве ги пласира, дали јас треба да го бранам браков како таков и од нив или не треба, значи тоа треба многу убаво да го разјасниме и да го дефинираме за да можеме баш да зборуваме за тоа, да не нагаѓаме. Така. Господине Гелевски, сепак ова македонско општество такво какво што е, за нас не се природни. Имаше пред неколку години обиди за некои билборди за разберија различноста, кампања беше за сватија хомосексуалноста. На овтие билборди беа прегрнати маш и маш како се бакнуваат или жена и жена, што буквално внеса забуна кај децата. Па еве, јас ке дадам еден пример. Се делеа флаери во едно кафуле во центарот на Скопје. Јас бев присутна во кафулето кога на маса, каде што одеат 13-14 години од средна школа на кафе момчиња и имаше како флеерчиња, како проспект еден вид на неколку страници книжиња во кој што се објаснуваше дека воопшто не е ништо страшно, не е ништо лошо да се биде гидна деца од 13-14 години, кој што малку чудно реагира, морам да признаам на тие флеерчиња. Факт е дека македонското општество сега во овие моменти нема капацитет, едва го задржуваме, ја задржуваме традиционалната форма на семејството, се браниме од цело на што го носи Западот, нели, што велим она што е лошото, што не доаѓа од Запад, па сега уште и ова. Да, во македонското општество, според мене, партнерот ист пол може да функционираат се додека не донесат одлука истите да стапат во брак. Сепак, ваквите вредности не произлегуваат од македонскиот општествен систем, туку на различни начини, преку различни организации, медии, уми ни се наметнуваат и ни сугерираат да ги прифатиме истополовите бракови како нешто што ќе биде корисно и за идните генерации, и за граѓаните. Зошто до сега јас никаде во светот не сум видел некој пример за успешна брачна заедница која е составена со партнери од ист пол и зошто партнерите од ист пол имаат потреба да стапат во брачна заедница кога тие природно не можат да имаат поколенија, бидејќи обично луѓето кај нас стапуваат во брак за да формираат семејство. Сите овие факти ми даваат за право да размислувам дека геј бракот во Република Македонија не може да функционира. Така. Дојдовме до семејството, дојдовме, се отиде малку и чекор понатаму, па покрај тоа што се раструби за геј бракови, се отиде и чекор понатаму посвојување на деца. Владко, ти си еден од претениците во политиката кој што си од многу со многу детно семејство и јасно и гласно зборуваш за ова, ајде за тоа. Па знаете како се работи за корпус на прашања кои што некојаш се поврзани и некојаш не се поврзани. Значи, прво, сметам дека генерално како општество треба да имаме многу повеќе разбирање или пак посвојувањето многу повеќе треба да биде промовирано. Затоа што во домовите за деца без родители се уште има многу дечиња кои што не се посвојени, кои што има потребна родителска љубов и ако можува да биде еден апел, значи сите ние како општество да имаме поотворено срце спрема тие деца. Истовремено има и родители кои што со години, некогаш и во некој случај со децени чекаат дете, така што тоа е многу, многу чувствителна тема од секој аспект. А истовремено, секое дете кое што ќе најде среќата, тоа е како да се исполнил овој свет.
родител сум, и тоа на 4 деца, мали деца, и не ми е се едно со кои вредности ќе растат. Не е лесно да се биде родител во денешно време. Генерално со сите брзања, трчања, обврски и така натаму, и така натаму. Но тоа е од една страна најубавата улога која што може да има човек, која што буквално ти исполнува, која што срцето ти го прави оволкаво. Во тој дел, важно е за поврска со тоа кои ќе бидат пораките кои што ќе им ги дадеме на нашите деца. И во тој дел гледам да ги поспитам моите деца да бидат отворени, толерантни, но истовремено да бидеме и едно семејство кое што се почитуваат и верските вредности, во кое што се почитуваат верските празници, во кое што имаме и Бадник, и Божик, и Великден, и Свети Никола, и Свети Ѓорѓи, и така натаму, и така натаму. Истовремено, значи, било кого да не стигматизираме. Значи, луѓето, знаете како, секој човек е различен свет за себе. Но ајде да бидеме реални. Сакав една важна тема, да, една поента да кажам. Мислам дека не е коректно да одредени поединци на ова општество му наметнуваат чувство на вина, дека ако некој е приврзан кон традиционалниот брак, помеѓу еден мај и една жена, дека тоа е одеднаш омраза, дека е тоа лошо, дека е тоа против некој не било кога. Така. Истовремено не треба да се оди во друга крајност, а тоа е на луѓето кои што се поинакви од нас, да им кажуваме епитети кои што не ги заслужуваат, затоа што тоа се наши сограѓани, тоа се луѓе кон кои што треба да покажеме и почит, и емпатија, и подадена рака. На крајот на кришта за сексуалност, значи, кој што работи во 4 зиде негово право. Истовремено гледам тенденција, например, во некои обштества, да, например, на деца од 5 години, 7 години или 9 години, ми се кажува дека самите тие го избираат полот, дека секој има, дека полот може да биде флуиден и така натаму, и така натаму. Значи, се станува збор за малолетни, мали деца, кои што се формираат. И често пати тоа се прави испротивно на мислењето, уверувањата, светогледот на родителите. Значи, не мислам дека е дискриминација, доколку, не знам, машките повеќе си играат со фудбал или малче повеќе си играат со коли, ако девојчињата си играат повеќе со кукли. Или не знам, дека машките поклони ако бидат во плава опаковка, а дека женските се во розова, дека е тоа некаква дискриминација или дека е тоа робување на стереотипите. Тоа е нешто што... Било и ќе биде. Било и ќе биде и сега некогаш може би да треба да се има и сензибилитет и слично, но не мора баш и во тој дел да одиме ајде родово неутрални бои, родово неутрални играчки и така натаму. Значи, девојчињата имаат своји афинитети, но треба да имаат слова да изберат. Машките имаат повеќе своји афинитети, машките се попривързани за фудбал, за кошарка, девојчињата, нормално, нели, значи так. Има и девојчиња што играат и фудбал и кошарка, тоа е сето во ред. Но зборам за она што се нарекува. Треба намерно на девојчето што сака кукла да не му дадеш кукла, треба куклата да нема полза за друго да не се навредело другото девојче. Значи, знаете како се оди, да. Истовремено на пример гледам сега дека нашето министерство за образование ова пред месец дена нова влада на СДСМ одеднаш учебникот во кој што се спомнува мајка и татко одеднаш тоа било дискриминација или ако се каже дека мајката и таткото дека се венчани дека тоа дискриминација или било што, значи мислам дека не е коректно. Истовремено треба покажаме полна почит. Дали е тоа дискриминација кон мајката и татко? Значи кон знаете тебе како татко? Не, демек да не се спомнувало тоа. Значи ама тогаш е дискриминација за таткото во Франција донесен закон каде што наместо мајка и татко во изводот од матична книга на родени, бидејќи била дискриминација за оние кои што се од истополен брак, сега стои родител еден и родител два. Дали или родител А, родител Б. Да, или... дали е тоа дискриминација? Зашто да не ме пишува мајка во изводот? Треба да имаме почет, значи има тука еден аспект што се однесува на самохраните родители. Значи полна подршка, почит, восхит спрема самохраните родители. Значи, особено самохраните, нели, мајки, кои што ги креваат своите деца. Полна почит за нив. Но
не треба да сметаме за стигматизација, значи треба да има во лекциите и дел што се однесува на самохрани мајки, некојаш нели има и луѓе, родители што се починати, некои од децата ги гледаат баба и дедо. Но не е дискриминација, не е обштествена омраза ако во нашите учебници пишува мајка и татко. Значи, а одеднаш гледаме дека новото министерство дека станува, и новата влада, да. Одеднаш тоа го проблематизира, па ќе ги мене учебниците и така натаму. Значи, да бидеме приврзани кон традиционалните вредности, затоа што генерално тоа се вредности на обштество. Без оглед на етникум, вера и така натаму. Значи, овие вредности за кои што зборувам се близки до огромен број на луѓе кои што се и македонци, и албанци, и турци, и роми, и власи, и бошњаци, и сите останати. Ова се вредности кои што се близки и до христијаните, и до мусулманите, и до евреите, и до сите други, па зошто да не и атеистите. Значи, треба да се најде средината. Од една страна, без дискриминација, без говор на омраза, без стигматизација. Од друга страна, приврзаност кон традиционалниот брак, што е став позиција на ВМРО-ДПМН како заедница помеѓу еден маж и една жена. Господи Мирјана, еве кога говориме за ова, значи дали обидот за дискриминација на, мислам, тие велат дека се дискриминирани или со мајка, татко и така натака. Меѓутоа дали е тоа по друга страна дискриминација па на мнозинството од оваа страна, бидејќи се што е наметнато. Јас исто на шега ќе велам дека законот против пушење е дискриминаторски за пушачите, затоа да. За свој пари не можеме да се запалиме цигара, мрзнеме надвор. Меѓутоа еве и од овој аспект, дали мнозинството барајќи права, всушност несвесно на сила правејќи го тоа го дискриминира мнозинството. Па сега ако збориме за конкретни случаи, не знам зашто. Па еве мајка татко, да не може да пишува мајка татко дека да речеме. Сите, да, во право сте дека сите треба да имаат право да може да се изразат во она смисла во која што тие го сваќаат животот или својата улога во животот на своето дете. Значи би било во ред да постојат повеќе можности и повеќе избори. Можности, да можат сите да. Меѓутоа не да му да ми забранат мене мајка да биде напишан. Сигурно. Или оние деца кои немаат мајка да не мора да не мора така. Да, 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 затоа имавме и нели секогаш родител старател, така, нели родител старател во свидетелствата или во ученичка книжка ќе прашавме, еве, нели ќе прашаш дома што е ова старател и нормално родителите ќе ти објаснат дека некои дечиња нели има старател и ги прифаќавме нели тие деца и тоа беше едноставно детство во кое што сите ние растевме и не дека некој беше дискриминиран, имаше нели потреба од повеќе права и така натаму, на тоа не беше општество на омраза или антагонизми или било што. Значи, така. Тоа беше општество и времиња во кое што имаше и баби и дедовци, во кое што израснавме сите со Бранко Коцкица, Томи Џери и така натаму и така натаму. Значи, да. Работите кои што функционираат не мора нужно да ги менуваме по секоја цена. Значи, и со време би сакал една работа да кажам. Значи, нас модернизмот ни е апсолутно потребен во делот на техниката, технологијата, компјутеризацијата, странските јазици, отворање кон светот, комуникација со светот. Значи, но тоа не ги исклучува оние традиционални вредности во кои што бабите и дедовците ги сакаат своите внучиња, во кои што децата се грижат за своите родители, во кои што родителите им помагаат на своите деца. Значи, зборуваме за корпус на прашања, за семејни вредности кои што се важни, кои што нашиот народ ги сака, ги почитува, ги живее, кои што ги има во она што се нарекува наш бит. Так. Така што во тој дел, во сите овие гужви, трчање и така натаму, да не ја загубиме таа нитка. Значи, да не се откажуваме туку и така. Значи, да не се правиме не, има, знаете што има различни. Не би одол. Тоа е, мислам дека е премногу остра оценка и таму се поделени мислењата. Тоа е има различни земји, во самите земји има различни региони, различни градови, различни средини. Така што не би го сведел тоа на исток, запад или слично. Туку генерално со овој глобализам кој што ги имаме, се чувствува дека на некој начин семејството не е она што беше, но семејството е важно. Затоа што основата, тоа е основата, нели, тоа е основната клетка и да гледаме сите и во нашите средини да го крепиме тоа семејство, да гледаме да бидеме луѓе кои што ќе испраќаме добри пораки и ќе даваме добри примери. Меѓутоа, ајде да бидеме реални, тоа сакав да го прашам. Еве една хипотетичка ситуација. Денеска. Дете посвоено во Македонија од геј родители на училиште.
Значи, ако бидеме реални, не може тоа дете да не биде стигматизирано на училиште или да нема проблем. Или може? Во Македонија? Денеска. Во Македонија денеска. Не одиме понатаму. Други години, натака, дај Боже да биде, нели да одиме понапред, меѓутоа еве денеска, какво што ни е обществената ситуација. Па не знам како ќе му биде во училиште. Е било ли осудено, би... жигостано? Па бејате, ние денес имаме исто така, деца во школа, еве, јас имам клиенти кои не си поминале баш славно во основното училиште или во средно. Значи, биле од хетеросексуален брак, а имале сосем други проблеми. Значи, тоа не гарантира дека на вистина ќе има големи проблеми тоа дете. Оние истражувања до сега што покажуваат, во целиот свет, значи, не може да направат разлика до сега помеѓу децата што се гледани во хетеросексуални бракови и во хомосексуални бракови. Во Македонија ние немаме хомосексуални бракови, а имаме геј популација. Значи, хетеросексуалните бракови ги одгледале тие деца. Ние не можеме да тврдиме дека тие сега ќе одгледат какви деца ќе одгледаат. Значи, мислам дека треба заедно да седнеме и да ги решаваме овие прашања, затоа што хомосексуалноста е дел од нашето живење. Нашите деца имаат пријатели, нашите комши се геи, нашите пријатели, моите клиенти, моите луѓе што ги знам се исто геј популација. Значи не можеме да кажеме дека ги нема, точно така, дека да се правиме дека ги нема, не можеме ние да седиме да дискутираме за нивната судбина, нив да не ги прашаме како им е или што сакаат тие. Не можеме да се правиме не знам како, дали по нашите идеи да ги мериме или да мериме по нешто што е од запад или било како, значи јас мислам дека тоа е добар начин да седнеме заедно со нив, да ги прашаме, да ги видиме, да ги разбереме и ќе очекуваме од нив, нели исто, дека исто нас ќе ги задржиме и нашите традиционални вредности, нашите бракови и заеднички би можеле нешто да решиме, зашто ова оди како ние нив ги оспоруваме, така они нас. Меѓутоа не ги оспоруваме, господин Мирина, господин Гелев, ги сакал вие да се вклучите во истото ова прашање, овец. Не ги оспоруваме. Значи, еве, ќе дадам хипотетичка нели една ситуација дека еве јас. Јас на пример сум човек кој што имам конзервативни сваќања од татко, од прадедо, така натака, така сум одгоен човек. Јас не ја разбирам различноста. Јас не можам да разберам за мене маж и жена да имаат сексуални односи, се што е останато од тоа. Јас не можам да го разберам. А сега одеднаш некој насила, сака јас да го разберам. И сега јас прашувам, како ќе ме натераат со сила, ако сум јас некој таков човек кој што е конзервативен, да го разберам тоа. И зошто потребата да ме натераат да го разберам? Кога? На никаков начин не им се обрекам на тие луѓе, не ги дискриминирам, не ги понижувам, немам никакво лошо мислење, ќе ги видам во ред како сите нормални луѓе. А одеднаш толкова кампања да ја разбирам. Не ја разбирам различно. Се, што правиме сега? Не знам, јас не сум таа што може да ви одговори. Не, генерално гледано за обществото денеска. Луѓето има чувство дека се преку медиумите, дека се актуализирање сега на овие теми. Па, вие имате право дека да не се, дека се притискаат луѓето. Вие имате право зборам да не разбирате. Зборам хипотетички за некој човек, нели? И било кој. Значи има право и некој да не разбира. Како што некој сака да биде разбран, некој се труди, некој не разбира. И е окей тоа. Не мораме сите се да разбереме. Може би како што тие геј луѓето не разбираат зашто некој нив не може да ги разбере, така и некој може да не разбере зашто... Така, се кривали преголема медиумска прашина од оваа тема? Тоа ми беше поентата. Па сега не знам дали е преголема. Мислам, потребна е темата да се разговара, затоа што тоа е присутно во нашето секојдневие. А дали на кој начин така ќе се разговара како што се прави е веќе прашање, значи може би можело да биде нели по конструктивно и по нешто што би донело вистински резултати, а не само да се дискутира и да се дига прашина. И тогаш би било подобро да се смисли тој начин на разговор, кога се тоа би се ставило во едни подобри рамки, па сите заедно би се потрудиле. Кој повеќе разбира, кој помалце и ќе се потрудиме некако затоа што треба да живееме заедно и ние живееме заедно. Мислам дека тоа не е прашање до политички партии или до политичко изразување или кој како сака или дали тоа е прашина или дали некој за нешто ќе се бори, него тоа е прашање на хуманоста, прашање на човечкото живење.
Ние сме сите тука граѓани и треба да живееме заедно. Така, господине Гилев, се согласувате ли вие? Сепак еве доаѓате од Куманово. Како е Куманово како средина по ова прашање и што мислите вие? Се крива преголема медиумска прашина, се тераат луѓето со сила да разберат нешто што се уште не се подготвени или? Па не би рекол со сила дека се тераат луѓето, но ваквото рекламирање постојано сакал некој човекот, после некој време ќе го разгледува на поинаков начин, инако јас сум против рекламирање по медиуми на било каква популација, па и на геј популација. Си го поставувам прашањето зошто некој однесување мора да се рекламира по медиуми, доколку тоа е добро за самите граѓани, ќе си го прифатат тоа и без реклама и без парада. Колку пати сите ние сме зеле некој производ добро изрекламиран по медиуми и откако ќе го земеме, увидуваме дека не е баш така како што ни кажале во рекламата, па не може да го вратиме. Треба да си го поставиме прашањето дали преку реклама на граѓаните им се дава право да се да избираат и да размислуваат трезвено. Так. Господин Ѓорчев, дали политичките партии сега еве добро вие доаѓате од ВМРО, СДСМ, хомосексуалноста беше ставена на маса, ВМРО допомене беше обвинето дека е контра недемократска партија која што е строго контра хомосексуалност, додека пак СДСМ е поотворена, па нели се најавуваше што се ке се случува кога СДСМ ке дојде на власт во однос на правата на хомосексуалците, има добија голем број поени помеѓу геј заедницата од страна на Социјалдемократскиот сојуз. Треба ли политиката воопшто да се меша во овие прашања? Бидејќи еве и денеска во разговорот со представниците од ЛГБТ издруженијето, ми беше директно посочено дека да, окей, стојат на агендата на сите светски здруженија и геј браковите, меѓутоа во македонското здружение има многу побитни работи прети дека воопшто не им е на агендата, така да веројатно некој во нивно име ова, во нивно име или нели се обидел да го актуализира и да го употреби за политички поени, веројатно. Ако веќе зборуваме нели за партиските приоди, ставот на ВМРО-ДПМН не е конзистентен. Од друга страна, ставот на СДСМ се менува и гледаме дека се менува. Едно се зборува кога се зборува со невладините организации, друго во ТВ настапите, а трето се ветува позади Сената. Значи, во тој дел ВМРО-ДПМН има порака која што е базирана на конгресната доктрина на ВМРО-ДПМН, каде што вели еден брак е заедница помеѓу еден маж и една жена. Значи, не сме против било кого, уште еднаш ке речам, инклузивен став, став на толеранција, став на обштество на еднакви можности. Во делот на бракот и современо сметаме дека онака, не сте против закон, против дискриминација, значи, против така натака. Никој не треба да биде дискриминиран. Значи, да. Има разни основи за дискриминација. На крајот од тоа има и сите други основи на дискриминација, значи никој во Македонија не треба да биде дискриминиран, стигматизиран по било која основа, иако нели како општество се носиме со тој проблем, како и многу други општества. Значи тоа е секогаш незавршена работа. Она што го гледам кај СДСМ, тоа е краткорочна агенда и долгорочна агенда. Значи мислам дека одредени политички структури натре во СДСМ или пак некои невладени организации кои што се блиску од нив, се влезени во агендата на промена на дефиниција на бракот и промена на политиката на посвојување на оваа држава, оваква каква што е сега во моментов актуелна. Значи, таа операција отпочната, некогаш некои изјави коинцидираат и со некои кампањи кои што се спроведуваат, понекогаш се праќа по раката на граѓаните на Македонија дека не е сега дојдено времето, но треба да се подготват условите. Понатаму имавме изјави од страна на премиерот нели Заев, кој што беше запрашан за ова пред околу две недели, тој рече зошто да не ќе отвориме и дебата за истополови бракови. Не знам точно како кажано, тоа беше исто така и пренесено на неколку сајтови. Така што во делот на СДСМ се праќаат помешани пораки. Јас бев и минатата недела на една дебата со една пратеничка од СДСМ, која што рече отворено дека таа лично е и за хомосексуални бракови, исто и за посвојување на деца. Тоа е нејзин личен став, нејзино лично убедување. ВМРО-ДПМН од друга страна е на потрадиционални позиции, но, како што реков, значи, се гледа веќе и дистинкција на политичките ставови помеѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ. Истовремено, сведоци сме и на една
Друга агенда е тоа на релативизација на бракот. Бракот, за жал, и од одредени активисти на Шарената револуција, и од одредени невладени организации или автори, што е нивно право, нивен личен став, но се прогласува за нешто за останото или луѓето кои што се приврзани кон бракот, тоа е нешто надминато, нешто што ќе исчезне, или пак се омаловажуваат многодетните семејства, нели тоа е многодетните семејства, семејства кои што имаат 2, 3, 4 деца, одеднаш се нешто што не треба да биде и така натаму, и така натаму. Значи, генерално мислам дека, условно кажано, и од сите страни понекогаш, со невнимање се користат зборови кои што би требало повнимателно да се користат. Значи, да нема омраза спрема било кого, уште еднаш ке речам, никога не биде стигматизиран, но од друга страна, да не му се наметнува чувство на вина на огромното мнозинство на граѓани на Република Македонија, кои што бракот го подразбираат како заедница помеѓу еден маж и една жена, или пак кои што сметаат дека децата без родители треба да ги посвојуваат семејство кои што има мајка и татко, сопруг и сопруга, маж и жена или самохрани родители. Значи, приврзани сме кон семејните вредности, убаво е, добро е да бидеме приврзани кон семејните вредности. Не е тоа нишија обврска, значи уште еднаш кажам, не е тоа нешто што треба да биде наметнато и за секого. Секој си ги бира своите постапи, својот живот и така натаму, но генерално како општество кое што произлегува, нели, од она што се нарекува традиција, од она што се нарекува бит, од она што се нарекува фолклор, песни, творештво. Мислам дека имаме нешто скапоцено од кое што не треба туку така да се откажуваме. Затоа што на крајот на краиштата семејството и децата се нашето најголемо богатство, дека треба да ги сакаме, да ги почитуваме, затоа што, знаете, семејството е и за добро, и за лошо. Кога човек е во проблеми, тие се оние кои што ќе му помогнат. Тоа е местото каде што ги споделуваме и радостите, и тагите. Поинако е кога заедничариме. Знаете, ако човек се атомизира, ако човек се дистанцира од семејството, тоа е избор. Тоа е избор. Знаете како, може да има и среќа и се, но поубаво е и кога среќата ќе се сподели, и кога тагата и болката исто така ќе се сподели, да имаш со кого. Така. Убаво кажа господијата Мирјана дека еве не мора се нарекува брак, доколку треба да се изјаснат, ако сакаат во врска со не знам оставштина и така натака, не мора да биде насловен на брак, може да се биде насловен на било како друго. Меѓутоа, ајде се разорували и така кревкото македонско семејство, не само со ова ге популацијата сега што го бара, значи генерално се разорували македонското семејство, се помалку дечиња имаме, се повеќе разводи, рековте вие дури премногу гови, еве сега и барањето за геј браковите, си ни се рушили плото под нозете. Бидејќи сепак основата на ова наше општество е семејството. Па знаете, тоа тло е под нашите нозе, значи е наше. Како ќе ни биде, тоа ќе си го направиме сами. Значи, ако секој малце почувствува одговорност за тоа каков живот живее и влијае на тој начин на околината, сигурно дека ние нешто ќе направиме и оно што ќе го направиме ќе биде тоа што го заслужуваме. Така да секој поаѓајќи од себе си ќе даде нешто во тоа, па ќе видиме какво општество на крај ќе добиеме. Имаме ли опција, знае, модерниот начин на живот малку не тера да ги прифатиме сите оние вредности, порано немало кај нас ти да живееш, да речеме, во мрачна заедница, па тоа било нели страмот и така натака. На Западот тоа е со години назад, еве го дојде кај на сега, пример. Луѓето самите си бираат кога ќе стапат во брак, дали ќе стапат во брак, периодот и така натаму. Значи, тоа е длабоко лична одлука. Никој не треба да биде осуден за својата одлука, затоа што луѓето, нели, различни се луѓето, табиетите и така натаму. Оно што би сакал да кажам, затоа што го спомнавте и прашањето со наталитетот. Значи, Македонија има 50 годишна демографска рецесија. 50 години. Значи, например, во 1950 година, во Македонија, 1950 година, неразвиена, тази излезени од Втора светска војна со 24.000 загинати. Значи, знаеме како отприлика Македонија изгледала 50 година. Со 1,3 милиони жители, Македонија имала 50.000 родени бебиња. 50.000.
Македонија денес со 2 милиони жители со нели услови кои што се подобри од 1950 година, има 23.000 родено бебиња. Значи, на пола, буквално. Повеќе од пола. Значи, тоа е една во економијата кога ќе падне нели економијата 1 или 2% из антикризни мерки, се нарекува тоа рецесија. Ние имаме тука рецесија која што демографска трае 30, 40, 50 години. Тоа не е мал предизвик. Не само за Македонија, за цела Европа. Значи, генерално, од сите континенти на светот, во Европа е особено изразен, некаде повеќе, некаде помалку. Во тој дел, мислам дека Македонија изминативе десетина години направи некои добри чекори. Конкретно, например, Македонија е единствена земја од Јужна Европа. Значи, од Португалија преку Шпанија, Италија до Романија, во која што во периодот од 2005 до 2015 година имаме раст на бројот на родени. Ти имаме раст од 22.400 на нешто на 23.000. Значи, кога, во време кога другите земји паѓа бројот на родените, некаде 3%, 5%, некаде 15 или 20%, во Македонија имаме многу мал раст, што не е мала работа. Напротив, е прилично голема. Првенство имаме раст во бројот на третородени деца. Тоа е добро. Исто така, предходната влада овозможи бесплатни учебници за децата, бесплатен превоз, понатаму инвитро фертилизација, понатаму надоме за трето дете, пензија за четврто. Значи, некоја помош која што не ги решава сите проблеми, но е помош и подршка која што предходно пред 10 или 15 години ја немало. Мислам дека се тоа добри, позитивни моменти. Се надевам и посакувам новата влада да ги и проложи овие политики, ако може уште повеќе да ги унапреди. Затоа што погледнете, например, една Франција води демографска политика 150-200 години. Значи, ние имаме ситуација во која што во цели региони, голем број на општини, имаме негативен прираст. Значи, имаме опадјање на бројот на ученици во основно образование, во средно образование. Значи, луѓето се ресурс без кој што не се може, но истовремено децата се иднината на државата, иднината на општеството. Значи, да ги негуваме децата, да ги поддржиме децата, да ги сакаме децата, да ги поддржиме семејствата, затоа што со силни семејства ќе имаме и силно општество. И обратно, ако семејството попушти, ако семејството биде еродирано, тогаш големо прашање е што ќе се случи со општеството. Значи, да бидеме општество и на толеранција, да бидеме општество на инклузивност и современо да бидеме општество кое што силно ги почитува и ги живее семејните вредности. Се согласувам апсолутно со све што кажавте и вие, господине Тамирин и господинот Гелевски. Меѓутоа, јас за да ги објаснам работите секогаш кога давам примери и прашање од крајност во крајност, ова прашање господине Гелевски со вас ќе започнам, дали го имаме господинот Гелевски? Дали ме слуша? Го имаме ли се уште на линија режија, господин Гелевски? Не можам да ве чујам. Аго, немаме, имаме технички проблеми. Добро, еве, тогаш, господин Милина, со вас ке започнеме. Читаме по светските медиуми, гледаме на телевизија, видов една ваква интересна ситуација пред година и кусур. Се вели дека нема да ме фаќате за збор, Шведска, Швецарија, некоја таква по напредна и модерна земја, дека отишла чекор понапред, односно дека е таму толку појако геј лобито, која што е веќе влезено во политиката и во институциите, па така да издесвувале да во градинките имале сликовници принци и принцеза, и тоа било дискриминаторски, односно дечињата ги терале само да учат принци и принцеза, и направена сликовница, која што буквално беше со принцкин да се види како е, принц и принц. Што мислите за дота моден? О, што мислам? Да ви кажам, овие теми воопшто не се лесни за разговор. Дури... Не зборуваме за луѓето кои што се ки барат основните права, кои што имаат сексуална ориентација како што имаат. Зборуваме за оние кои што здесуваат, кои што го злопотребуваат медиумите. Теорија, која, затоа што има постоја нели биолошка теорија, па има и она теорија за тоа како настанува хомосексуалноста, значи биолошка и теорија големи, различни тие делови внатре, и една теорија на обкружувањето. Значи, психолошка некоја теорија, дека хомосексуалността настанува заради обкружувањето и нешто што се случува во текот на животот на детето.
и велат дека ако тоа е точно, тогаш се случува некаде многу рано во детството. Така да децата кога ќе дојдат пише во градинка и кога може да гледаат сликовници да читаат, веќе имаат определба некоја сексуална. Значи ако е тргнува во градинка или да, ако веќе завршено е тоа. Или ако е тоа генетска теорија, на пример биолошката теорија, значи она што оние што се како хомосексуалци веќе се одредени кои ќе бидат тие. Нели кога ќе така да овие деца на кои што ќе им биде предочено дека можеби да бидат и двајца партнери или две партнерки, нема тоа да влие на нивната сексуалност. А само... добро, дали оправдувате ова што го каже господинот Ѓурчев, да му се овозможи на дете да промени пол на 7 годишна возраст или не знам еве се повеќе ова. Не, да одбере, да одбере. Па, не, и да одбере, ама има и операции, еве сега скоро имаше информација и вест. 5-16 години така, таму, така. Дозволуваат така. Да ги поминуваат. Не знам, такви, не знам, јас... Се уште е рано, јас мислам, не знам, ве прашувам вас, еве сепак ви од психолошка гледна точка. Па, знаејќи го начинот на развој, психолошки развој кај децата, психосексуално, социјален, интелектуален развој, значи тоа се многу рани години кога ние можеме да знаеме... Нели до 18 лета паметот, така? Да, што точно тоа дете ќе одбере во животот, во која насока ќе биде, како ќе се чувствува, значи, особено што е пубертетот како еден нов, нагол и огромен так, развој так. На личноста, која станува свесна за себе и во текот на тие сите превривања би требало да дозволиме мал за тоа да стивне. Да стивне, да се остави, да легне, така. И да видиме како понатака, значи што ќе нормално ако нешто остане да трае и е многу интензивно и заради тоа личноста пати, би требало да ја овозможиме да го добие на што го сака, нели? Така. Може би не можеме секогаш да разбереме или луѓето не знаат како тоа ќе оди, ама ние сме тука, нели зборуваме за демократија. Дека секој има право да се одбере. Ја не многу го сакам демократија, затоа што така вистинското значење не е она што секогаш ни го кажуваат. Зашто демосот се робовладетелите кои го имале правото на глас. Так. А, значи, многу е... Ако зборуваме за промена на полот сега, за која да се вратам или на она предходното од градинката, значи во градинката, ако веќе сме ги прифатиле тие луѓе да се дел од нашето општество, ако сме им ги дале, или не треба ние да им ги дадеме, ствари ги имаат они сите права, так. Како сите останати граѓани во државата, тогаш ќе почнеме да ги менуваме некои работи, затоа што ако се чувствуваат дискриминирани, треба да одговориме на тоа. Така. Ке се вратиме назад во студиото на самиот крај сме на емисијата, меѓутоа мора мала пауза за реклами да правиме, па се враќаме да финишираме. Назад сме во студиото на самиот крај. За жал, го изгубивме на линковското вклучување со господинот Горан Гелев, Гелевски од студиото во Куманово. Му благодарам за учеството во емисијата. На самиот крај сме од емисијата. Сакаше да дополниш, Златко, нешто? Е, во врска со ова претходната тема за која што зборувавме, знаете што зборуваме за деца. Зборуваме за деца и децата кога се мали, во прво одделение нека го учат тоа што е адекватно за прво одделение, во второ за второ, во трето за трето, четвр... во градинка за градинка. Знаете како? Ја не мислам дека е старомодно ако, не знам, децава гледаат Шарам-барам или Бушава азбука или Бранко Коцкица или Мечето ушко. Не може сексуално образование значи, во прво одделение. Значи, да, или во знаете градинка, како? Не знам старомодно или демоде ако дедото му каже приказна на внукот. Не мислам дека е тоа прекрасно, мислам дека е тоа нешто убав македон, не само македонски, туку и семеен обичај, или не знам, ако бабата земе нешто да готви со внуката, или родителот заедно да напише домашно со своето дете. Значи, има време за некои теми кои што обично доаѓаат подоцна во животот, прашања, дискусии и така натаму. Да не се обременуваат значи, децата при значи, време. Нека нашиве деца бидат преокупирани со она што во таа возраст е најважно за нив. Значи, тоа нека биде училиште, тоа нека наставниците бидат авторитет за нив. Значи, не да ги воспитува телевизорот и улицата, туку да ги воспитува наставникот, да ги воспитува домот. Родителот има авторитет, бабите и дедовците. Значи, нека биде тоа
она наша средина која што е направила ова кое што сме. Значи, не е тоа нешто демоде или нешто што треба да го отфрлиме. Истовремено, не можеме, знаете како, со сите овие технологии или било што, некое дете кое што е, има 10 или 12 години, да кажеме, дека тоа под наводници стар или возраст. Не, па и на 10 и на 12 години тоа е се уште дете. И на 15 години е се уште дете. Рекаме, значи, до 18 лет, паметот. Има... животот е долг, значи тие личности ќе наполнат и 20, 25, 30 години, значи животот се отвара постепено. Треба како да кажам да градиме атмосфера во која што нашите деца генерално ќе се социализираат помеѓу себе повеќе. Знаете, со сите овие технологии, телефони, седат еден покрај дука, не разговараат. Да. Разбирате, или пак, она губење на семениот неделен ручек. Значи, тие врзивни работи треба повеќе да ги задржиме. А еден од начините да ги задржиме е почит приврзаност кон семејството, почит приврзаност кон бракот, приврзаност кон децата, кон локалната заедница, значи она што се нарекува и улица, и мало, да се стане на постар во автобус, да се каже добар ден на постар во лифт. Ако некој те прати постар весник купиш, ќе отидеш, ќе купиш весник, зошто да не? Так. Значи, едно општество на почит и солидарност во кое што во цело ова брзање нема да ги загубиме оние важни работи кои што мислам дека треба и понатаму да ги негуваме. Подфрлуваме ли, господин Мирјанов, за се ово што го кажа? Се поредко гледаме деца во малото, порано беа полни парковите улиците, се познаваа комшиите, си не се заклучуваа вратите. Сега, Бога ми... Па добро, се се менува, нели? Малце сме позатворени, поизолирани, ама... Јас пред некој ден видов деца околу мојата зграда, знаете, нови декои генерации доаѓаат за кои што многу треба да се грижиме и јас се согласувам со вас за сите тие вредности што треба да ги сочуваме. Но бидејќи оваа емисија бара уште нешто, ќе прашам како ние во тие вредности да ги вклучиме и луѓето кои се гей популација. Мораме ли да ги вклучиме еве за крајот? Мораме ли да ги вклучиме? Значи, јас мислам дека треба да ги осудиме сите оние кои што би ги издвоиле. Тие се едноставно луѓе, дел се од нас, тука се живеат. Доколку некој со прст би покажал поради нивната сексуална ориентација кон нив, да, тој треба да се осуди. Доколку некој би ги дискриминирал на работа поради сексуалната ориентација, да, треба да се осуди. Но треба ли да ги издвојуваме како популација? Или треба да ги вклучиме? Ако треба да ги вклучиме, тогаш не треба толку да се крива прашина. Па да, тие се дел од нас. Значи, може би и не треба ни вклучување, добро прашавте. Так. Зашто ние живееме сите заедно. И заедничкото тоа живење и заедничкиот диалог ќе дојде да ги решиме баш сите проблеми што можеме да ги имаме. Некогаш малце се коса тие две работи, затоа што нашата традиција е и доста религиозна и... малце не се совпаѓа со она што го носи модерното живење, ама ако сакаме да живееме понатака, ќе мора некако да се прилагодуваме, затоа што, како велат, да не преживуваат оние што се најсилни, него оние што се најадаптибилни. Значи, треба да се прилагодиме на нешто што доаѓа во иднината. Да размислуваме, да разговараме, да има многу вакви емисии, некогаш да грешиме, некогаш да направиме нешто подобро, ама нешто што ќе води во некои промени на тоа да живееме сите заедно, да живееме посрекно. Така. Сакаш да додадеш? Нешто, ве поздравам само вас, да ви поздравам и гледачите кои што не гледа. Знаете, кога патувам низ Македонија, кога посетувам голем број на места, оваа тема поврзана со семејните вредности навистина е блиска на многу луѓе. Значи, од Делчево до Дебар, од Гевгелија до Скопје или од Битола до Куманово, мислам дека споделуваме заеднички вредности, дека во Македонија се сака семејството, дека во Македонија децата се голема вредност и дека оној домаќин лак нема да се загуби. Затоа што знаете како, ние како цивилизација и општество, како планета, многу пати можеме да отидеме и на месечината и да ги откриеме тајните на атомот, но
прашање е дали ќе го наполниме човечкото срце со радост. А една детска насмевка, мислам дека нема човечко срце кое што нема го наполни со радост. Апсолутно сте во право, тука се сложувам со вас и благодарам што бевте гости во ова отворено студио. Нема да ја одивам никаква оваа тема, затоа што оваа тема е неисцрпна, веројатно ќе имаме уште многу и многу емисии на оваа тема. Да дискутираме за ова. Се надевам дека ќе ни останете на располагање понатаму, ќе видиме како ќе се одвива оваа тема во општеството, односно во политиката. Како политиката ќе ја тера оваа тема, а ние општеството останува да видиме како ние ќе се носиме со тоа и дали ќе дојде ден како што велите вие да се модернизираме. И благодарам и вас, драги гледачи, што бевте на телевизија Нова за време на ово отворено студио. Останете на оваа фреквенција, следува 200.